šodienas ir žodā tieši piesaņā dance nomen piesa demokrācija, bet mums ir duvarā prokurādi morē, kad ir atcīlēt kultivojumā vēlā demokrātīgā, lai atcīlēt jāna funkcijām, ir jūlā mēs kā privātām nosimē državniškā politikā, priekšnību kurīrāņi, ir atrūkītu zaidnici, ļišuvēgi, kā и Гарската заедница устава, така што ќе се направи јасна дистинкција, тоа е бенефитот, ќе се направи јасна дистинкција помеѓу македонскиот народ и бугарскиот народ. Секако тука треба да се спомене дека преку прифаќање на францускиот предлог се признаваше и официјалниот македонски јазик, како еден од официјалните јазици на Европската унија, па тоа се потврди и со подпишување на договорот со Frontex, кога сме кај недоверувата на граѓаните кон домашните органи, кон домашните институции за корупцијата и така натаму, вие знаете дека Демократската унија за интеграција има конкретно решение, предлог закон за ветник, кој ги ги отфаќа сите политичари и од минатото и од сегашноста, но и од идните политичари, но исто така кај ги отфаќа и судиите, обвинителите и полицијата.